Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Ќе се формира општински совет во Штип со цел поголема превенција и безбедност во градот. Градоначалникот Јорданов вели со ова ќе се намалат девијантните појави во градот и ќе се зголеми нивото на безбедност. Успешен трет обид, прифатен предлогот на комуналното јавно предпријатие Водовод Кучани, цената на геотермалната вода да се зголеми за 83%. Градоначалникот Папазов со став 14 компании подпишале преддоговори дека ќе ја користат водата и по повисока цена. Одржана првата форумска сесија за креирање на буџетот на Општина Делчево. Граѓаните предлагаа проекти кои би сакале да се реализираат со буџетските средства за 2023 година. Штипскиот универзитет и иницијативата Донирај компјутер подпишаа меморандум за соработка. Целта е да се придонесе во едукацијата на студентите, но и да се стави акцент на хуманиот аспект. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас. Пиши најави, Ребечко.